Денешниот гостин е човек што видел работи кои повеќето ги гледаме само на вести. Луѓето мислат дека новинарите само известуваат, но понекогаш тие се баш во средина на приказната. Бевме единствена телевизиска екипа што сними и посведочи како еден од терористите бега по главниот булевар. Има моменти што звучат како на филм. Во најлошо време сте дојдени, демек војската излезена и го руши А новинарот во Ердоган. Гледам луѓе со тренерки, со автомати вооружени, тамо да извадиш камера и да снимаш, тоа е, жаре, како на филм. Како биле заштитени новинарите? Ја бев со тренерка без ракави и со кроасан еден. За колку беа заштитени новинарите? Во оваа епизода, Видиновски зборува за моменти кога новинарството личи на акционен филм. Кај си бе, Александар, добар ли си? Еј, те гледам што правиш, боле колата каско да си ја осигураш за пожари. Но и за нешто многу поважно. Зошто денес го немаме чувството на припадност? Огромен проблем е тоа. Не чувствуваат никаква емотивна поврзаност они со просторот во кој што живеат. Уживајте во новата и последна епизода од Еден на еден сезона 17. Гостин Александар Видиновски.